Завршија 10-дневните етноработилници во куќите на уметноста. 60 научиници денеска ги представија производите кои со помош на своите ментори ги изработија во изминатиот период. Децата во овие 10 дена ги усовршуваа столарскиот, грнчарскиот, кајачкиот занает, а изработуваа и накид. Градоначалникот Чадиев е задоволен што се поголем е интересот за занаетите со кои се занимавале нашите предци. Можам да констатирам дека одлично ја заврши својата работа. За тоа ни говори и тоа податокот дека година имаме рекорден број на учесници, значи 43 наши млади сограѓани почнаа да ги изучуваат старите занаети. Тоа е за многу повеќе од минатата година, меѓутоа спрем разговорите со организаторот од Сдруженијето, од невладната организација, констатиравме дека тој број континуирано ќе се зголемо и во идната година, бидејќи интересот ги надминал и нивните, меѓутоа и нашите очекувања. Работилниците во овие 10 дена се одвиваа во куќите на Джинот, Касапови, Главинов и Рацин. Од Сдруженијето Разбој, но и од локалната самоуправа размислуваат следната година да биде зголемен бројот на занаети кои се изучуваат. Задоволството кај децата, велат, е мотив повеќе следната година да се прошири обемот на активности. За прв пат оваа година се организираше работилница на изработка на накид. Големо чест и задоволство ми представува да работам со вакви дечиња кои што сте на вистина многу послушни, кои што сакаат многу да работат, редовно доаѓаат, дури дел од дечињата се интересираат каде може и понатака и да изучуваат дел од овој занает. Децата кои ги посетуваа работилниците во изминатите 10 дена денеска добија соодветни дипломи за учество.